Струмица е град во југоисточниот дел на Македонија на надморска височина од 256 метри со околу 40 000 жители. Струмица е 10-тиот град по големина во Македонија, се наоѓа 50 км од грчката граница и 50 км од бугарската граница и на 150 до 200 км од трите големи града – Скопје, Солун и Софија, што е потврда за одличната местоположба на градот. Тука живеат 91% македонци, 8% турци и 1% останати. Во градот има 4 основни училишта, 3 средни училишта и се разбира едно основно музичко училиште, кое е едно од најстариите во Македонија. Тоа е основано во 1951 година и од тогаш до денес во својата 73 годишна историја во него има поминато и илјадници ученици кои се стекнале со квалитетно музичко образование и вештини во музицирањето на многу инструменти. Растот на училиштето може да се види и во статистиката која покажува дека од година во година се зголемува бројот на ученици и на инструменти кои се изучуваат. А за несомнениот успех на училиштето, учениците и наставниците зборуваат огромниот број награди и признанија на државни и меѓународни надпревари, со што музичкото училиште во Струмица е едно од најугледните во Македонија, но и во странство. Во градот има голем број културни манифестации кои се традиционални и значајни за нашиот град, а тоа се пред се Струмичката ликовна колонија која се одржува повеќе од 60 години. Фестивалот за камерен театар со преку 30 годишна традиција, Струмица Open фестивал со 15 годишна традиција, а во рамките на овој фестивал веќе 11 години поред се организира летната школа за гитара која имала преку 1000 учесници, а како гостин и предавач бил и македонскиот виртуоз на гитара Владко Стефановски. Најзначаен настан за градот секако е надалеку познатиот Струмички карневал, кој е со неколку вековна традиција. А како дел од овој настан, нашето училиште од 2010 година го организира еден од најочекуваните и најпосетуваните настани, а тоа е концертот под маски. Концерт на кој учествуваат сите наши ученици и наставници и концерт кој со голема љубов и пожртвуваност се работи неколку месеци. Во околината на Струмица и во самиот град има многу манастири и знаменитости кои заслужуваат да бидат посетени. Тука се манастирите во Водоча, кои датираат од 9-тиот век, во Велјуса изграден во 1018 година, и Свети 15-ти Вириополски свештеномаченици изграден врз базилика од 5-тиот век. Во околината на Струмица има и два прекрасни водопада, Колешинскиот и Смоларскиот водопад, кои се едни од највисоките во Македонија. Тие се честа мета на туристи од целиот свет. За се друго, би оставиле да видите кога би го посетиле нашиот град и да се уверите во убавините на Струмица.